Вака, подготовките ги почнавме најрано, стандарно, тој предходната сезона. Зошто? Затоа што ќе се надпреваруваме, како што кажавте вие, на неколку фронта. Библ Лигата веќе втора година поред и за прв пат, нели, наш предизвик Еврокупот. Прва официјална утакмица е 28 септември, но веќе сега од текот на наредната недела имаме подготвителни надпревари, на 8 имаме турнир. Така да, мислам дека сме во одлична форма, имаме многу појака екипа од предходната година, побрзи сме, во секој случај. Е, сега, нели, тоа што треба да дојде е тимската хемија, се надеваме дека тоа ќе се случи многу брзо и ќе забележиме успех. Како и предходната сезона, ќе кажам, идеме чекор погоре, точно дека сме подмладена екипа. Поатлетски сме градени во секој случај од предходната сезона. Е, сеја, пак ја кажам, клучно ќе биде уигрувањето и хемијата. Сеја, зависно од, нели, периодов, актуелни се COVID ситуацијата, зависно и од тоа. Се надам дека сезоната ќе помине во најдобар ред и пак ќе се радуваме на успех, барем чекор погоре од предходната сезона. Подготовките во моментот се течат добро, пошто сите играчи се здрави и спремни како што треба да бидат. Значи, нема повредени, нема заболени во оваа ситуација, што е добро за тимот, за понатамошните припреми. Значи, ова година не направивме така екипата да биде подмладена со два или три искусни играчи кои ќе помагаат на младите за ниве напреда. Така да имаме и пет странци, како што знаете во тимот. Тие се претежно за интернационалните утакмици Библ Лига и Еврокап, каде е дозволено со повеќе странци, додека во македонското првенство е дозволено само 4 странци, од кои 3 на терен. Подготовките ги почнавме фуриозно, почнавме во полн трг, работиме напорно, бидејќи сезоната ни почнува доста брзо, на 26 септември, веќе гостуваме во Холандија, во Гроинген, каде го почнуваме Еврокупот. Имаме доста нови играчи оваа година, сите се добри момци, максимално вложуваат напори во секој тренинг, почнувајќи од најмладите, па се до домашните играчи, до странците. Мислам дека оваа година ќе ги оправдаме очекувањата и мислам дека ќе одиме и повеќе од тоа. Направени сме добар склоп на екипа, почнувајќи од сите играчи, до тренерите, до управата.